Ала, слушај да ти кажам нешто, знаеш што би сакала да ме вози денеска некој спортист, ама некој што, например, не од Скопје, да речам. Може да е од Сплит, може да е од Мостар, искрено да ти кажам. Мислам, не би ми сметало било каде од страна, ама добро би ми дошло. Ајде сега ќе видам. Еве го влага. Ајде, чао. Возбудена сум, чао. Јас сум Мико. Ова е вториот надпревар, втора емисија, втората средба, игра Игор Караджич, поточно Копа и Садиелка. И нашата водителка Ања Драма. И нашиот водител Симон Спорт. Благодарност до М CAR. Денес возиме мини кантример. Возиме и садиме без загадување и без шумно. Од Test Drive ново дрво, од Test Drive Humана Шума. Еј, здраво. Игор Карачиć. Читав за тебе доста на Википедија пред да се најдеме. За мене? Да. Сам ти толку занимлив. Па да ти кажам, стварно многу си интересен. Чекај да собереме еден другар. Не примате помош, еј. Не. Не примате помош. Подобро. Јас си најдов тука. Искрено ти кажам, јас си најдов добра помош, па се размислував дали тебе воопшто да те викнам. За мало си остава надолу. Да. Све спортисти ги наоѓаш вака спремни. Па да ти кажам, како не сакајќи поминувам од кај Салева, си размислувам че дај да видам некој спортист по уште од страна, па ја многу захтевно, ме разбираш, јоп. Та-на-на-на! Штовање, млади, господи. Здраво. Си ми добар? Иначе нема десно? Лево. Там, лево, да. Како е божне во нова кола? Докторска? Баш докторска кола. Мора ти признат, први пул да возим оваква кола. Го погоди зборот. Не ни угодно кад ме спортисти возе. Искрено да ти кажа. Иначе, фала ти многу што го прифати предизвиков од Стоjanče Stojilov. Симон, заборев да ти кажам, лопатата е остај. Да, зема Стоилов, викам ја, ама добро е тука. Не, остај. Значи, све имамо. Да. Ти спремен си, мишичи и тоа? Па спремен, али зашто нема музике у колима. Имаме три опции. Додека идеме сега да патуваме некај дрво, имаме Моцарт, балкански Моцарт и англиски Моцарт. Ти за кој си? Па јас сам ти за неки микс. Тако ми балканци, значи волимо све. Така бе, друже, бе, јас сум исто така, ајде балканци. Значи, забери што желиш, пробајте ме погодите, ако си веќе толико гуглала и на Википедија тражила. Идем Оливер Драгоевиќ, а? Може. Ајде, палам. Трагу без крају према дрва. Види, со Стоjanče Stojilov не ни испадна ова, пошто он странска музика поише слуша, але требаше со Игор да дојдеш со се гитара, човече, па може ја ќе научев нешто да ви отсвирам додека вие нели работите со дрво во лопата. Да ти се заблагодариме уште еднашка. Фала ти многу, ти си вториот кој што го прифаќа предизвикот за да сади дрво со нас. А можете ли ми рече што сте ви? Од кај сте, што сте, за што сте? Ние сме од конкуренција.мк, ги мотивираме фирмите да бидат општествено одговорни и да засадат некое ново дрво. Како ти се свиѓа, кажи ми, вожња во ново возило? Стварно е супер, ја морам призна да сам ја заљубеник. Ние се замци, ово е М CAR. Osjetim sve i stvarno je perfektna vožnja i udobna i lagana i... Pa nisi ni sluša, primetuvaš? Da. Baš malo preo kad sam upalio auto, rekao što je ovo, mogu li krenuti, ne mogu li krenuti? Da. Stvarno, to su neke nove verzije, svaka čast. Ovo je modelotna ekošta. Jednostavno mi je malce, podruga mi je vožnja. Tako da možda čak i nisam. Evo, zaljubljenik sam i mogao bi u neko skorije vrijeme da probam sebi da priuštim nešto ovako. U kolama mi je stvarno mnogo udobna vožnja do teba. Одлично и позади, одлично и има место. Ма не, тоа е ради возач. Ај, можно е тоа ради возач. Јас сум за, тука сум all in веќе. Ти си еден од посилните личности кои што Стоjanče Stojilov ги одбра да ни помогнеш да го засадиме дрво, пошто овој нашиот шеф ми купил некое огромно дрво 3 метри, а јас сама, например, не можам да го кренам. Мислам, не се ни потрудив, искрено да ти кажам. Да, мислам дека ние двајца ќе завршиме голема работа. Али вие да. Stole, tako i rukometu hoće konkurenciju, uvijek nešto sa mnom da se proba, pa sad hoće i u sadnji drva. Na tebe prv mu tekna na tebe. Može, prihvaćam. Da, ke mi pušti me što perica, mu puštit mi na Stojanče Stojilov koji pobrzo ke mu zasadi drvota, tako što sepak imate nadprava. Mislim da ću pobjediti. Da? Da. Tako je vidim. Ja sam za tebe, pošto ja poviše sakam stranci, iskreno da ti kažem. E, baš ti hvala. Rupen dečko, on ima poviše sila, ti si poagilan, pobrz si. Bolje sportski život nema nešto drugo. Barem u ovo izgledaš. Da, moram ti priznat da bi završio na ulici 100%, da nisam u rukometu. Tako sam i dijete bio od početka. A u koji klub treniraš? Ako niste čuli, rukometni klub Vardar. Ne, ja ti kažem da ja nikad čula, iskreno. Prelijepo je, ako niste čuli, dođite u hotel u Rusiju, sportski centar Jane Samdanski, ugostit ćemo vas. Imamo dosta, znači, lijepi... Čekam, a ima uše zgodni sportisti vega kako tebe? O, mnogo, ja sam jedan od najgorijih tamo, pa zamislim što ćeš sve naći u našoj slačionici kad dođeš. Ništa, Anja, ne napušta me tamo. Nema šanse, jer je polude ona. OMG, čoveče! Koliko vreme igraš za Vardar? Tu sam već 7 godina. 7 godina? 7 godina sam tu i moram priznati, stvarno... Cijelu mladost sam proveo u Makedoniji, više nisam ni Hrvat i ništa. Hajde svi ga poviša, tu ga je tamo. Makedonija mi je dom trenutno. Da. A gledajte, dom je dom, znači od djetinjstva, normalno Split i more i majična strana tamo me uvijek privlačila i će me privlačiti, ali opet ponavljam Makedonija. Mene mi je umiljen grad. Makedonija je moj dom, isto kao rodni grad Mostar, tako da ovdje ću se uvijek osjećati domaćinski i tako će biti ako navratim za 10 godina. Si skokala od Mosta od nikogaš do Mosta? Jo, eto te ista si kao Stole. Znači, Stole mi je postavio to pitanje 300 puta i zna da nisam skočio i da nikad neću skočiti. Zašto se plašiš? Ne plašim se, nego jednostavno nema potrebe riskirati svoju glavu ni zašto. Ali mi je on obećao prvi put kad dođe u Mostar da ide na most, da će skočiti, ja ću ga snimati. Eto, vi ćete biti prvi kome ćemo dostaviti to da njegov skok sa mosta. Odvaj čekam. To će se desiti 100%, ja vam obećavam, ali neće se izvući iz toga, pošto je kao, ako se mogu tako izraziti, veliki mudanja tu, pa onda će biti. Da. Pip! Браќата твои, пошто прочитав дека и браќа двајца имаш, спортисти исто, и они со ракомет се занимаваат? Да, и они се ти многу убави. Ако сакаш. Од на Инстаграм, давај, Фејсбук, лајкови, джинг, сликај лопатава, викај ми браќата и одиме. Па не мора едно, може да засадиме 2-3. Реално. Едно обителско дрво, што? Едно поголемо ќе одберем, така ќе го кажеме на шипот. Имам двојцу браќа, еден е у ногомету, односно у фудбалу, голман, тренутно игра у Турској, а други е у Израелу, у Телавиву, рукометаш, како и ја. Он игра за BiH reprezentaciju, ja igram za Hrvatsku, tako da je to jedno vrijeme bila jako zanimljiva sportska priča i eto 2015. godine smo igrali na svjetskom prvenstvu u Katru u istoj grupi, tako da je bio brat protiv brata iz iste kuće, ali dvije različite reprezentacije. Pa kaj ki gi najdeme za sada drvoca? Biti možeš, pošto je stariji brat upravo u Skopju. Pa daj pobrzo da sadime drvo, aj utre. Tako da možemo i sutra. Sve do vas, samo javite se. Odma. Одлично, секој ќе заврши емисијава, ќе да размениме телефони да се договориме околу таа работа. Немој многу да размениме. Само надам се да негова жена неќе гледа тоа или ќе. А нема, неќе да се мешам овде веќе, идем еден корак назад. Ништо не ја пуштаме емисијава, взимајте контакти. Онда млади брат. Млади е боље, онда млади е тама. Evo, ke ne vikaš li tamo da ideme da se izbanjamo? Naravno, od cijela ekipa. Pa možeme da se dogovorime, na primer, posle emisijeva za sadanje drvo, ako nikoj drug te predizvika, da rečeme, ne Stojanče Stojilov, da dojdeme vo Mostar da sadime drvo. Pa, izaberite ili Mostar ili Split ili bilo koji dio obale u Hrvatskoj, ali mislim da ne treba mene neko da me izazove. Mislim da bi mogao ja nekog izazva da dođe u moj kraj dole i da uradimo tako nešto. Pošto tebe te predizvika Stojanče, moramo da imamo za sljednata epizoda nekoj. Kogo ti bi predizvikao za sljednata epizoda da sadi drvce? Pa evo, ako smo svi Makedonci tu, Stojanče, ja... Čekaj da te prekinem. I ti si Makedonac? Naravno. Sedam godina sam tu, 11 mjeseci provodim u Skoplju u Makedoniji, znači to je moj dom. Više može da se kaže. Jaz go predizvikuvam Martin Popovski, desno krilo na rakometni klub Vardar za sadenje na neko novo golemo drvo. Igor Karačić go predizvikuva Martin Popovski. Така е, браво, одлично. И тој изгледа на јако батанце овака и тој ќе биде од голема помош. Ќе биде само лопата во раце и нек трма. Така. Тоа е тоа. Едно селфи да направиме? Наравно. Не мога ли јас само собираш бе ти селфиња, бе? Кога ќе има и за мене нешто? Види, јас сум девојче и си замислував искрено да ти кажам странец. Како ми се погоди, морам селфи да направам. Мене ќе би час овако. Ја треба да вака да се тргнам од кадар. Ако може скри се таму. Ја се кријам тука, виде селфи правите, ако. Леле, возбуден. Фала. Ова е тоа. Лаже ова ради емисијава, немај сега ти толку акција. Сварно? Немој да ме разочаруваш. Ке ти кажам и после. Да се заблагодариме на M CAR, да се заблагодариме на Општина Аеродром и на конкуренција.mk која ни дозволи да правиме вакви предизвици со многу јаки спортисти, морам да признам. Хвала вама, како треба помош, ту сам, али ајде где ме најдеш, тоа немам. Кажи ми, ти се свигаш нашево друштво во емисијата или ти бевме досадни? Били сте перфектни, стварно преопуштени, одлични и баш ми е лепо во вашем друштво. Да, баш ми е драго и на мене што ти се свигаше. Кажи ми, дали би гостувал пак, дали пак ми не дружил? Наравно. Ајде, сами ме дрво. Ајде. Караджич ја зема лопатата, Караджич е во предност. И гол! Браво, Игоре! Сви те волимо! Игор, ти благодарам многу во име на M CAR и на конкуренција.mk што го прифати предизвикот за садење на ново дрво. И морам да признам дека странски спортисти се така малце поспремни. И фала ти многу уште еднаш. Нешто, стварно било ми е драго. Сваки пут од сада ќе се одазвати на неку нову понуду коју нам припремите до следеќи пут. Ти благодарам многу, стварно. Угодно ни беше да се дружиме со тебе. Фала ви. Чао. Конкуренција.mk ја предизвикува Mida Grand Motors за следната емисија. To do your best is no longer good enough. We must all do the seemingly impossible. And it's okay if you refuse to listen to me. I am after all just a 16-year-old schoolgirl from Sweden. But you cannot ignore the scientists or the science or the millions of school striking children who are school striking for the right to a future.